Добре дојдовте на одбележувањето на 83 годишнината од штрајкот на велешките гимназијалци. Денес сме овде не само за да се потсетиме на едно значајно поглавје од нашата историја, туку и за да ја нагласиме вистинската вредност на знаењето, слободата и младешката храброст. Нашата гимназија „Кочо Рацин“ не е обична образовна институција. Таа е најстарата гимназија на Балканот, чии темели се поставени далечната 1857 година, како еден од првите центри на наука и просветителство во Македонија. Од тие денови па се до денес, низ клупите на гимназијата поминале генерации што го обликувале културниот, научниот и општествениот развој на нашата земја. Гордоста што ја носиме како наследници на Кочо Рацин, символот на борбата, мудроста и прогресот, ни дава обврска да ја чуваме историјата и да ја пренесуваме нејзината вистина на идните генерации. Тоа го правиме и денес, преку оваа претстава, која не е само уметност, туку и жива лекција за храброста на младите што се запишаа во историјата на Велес и Македонија. Нашето училиште е центар на знаење и иновации, но и чувар на историските вредности. Денес, нашите ученици не само што ги почитуваат идеалите на минатото, туку и градат успеси во науката, уметноста, спортот и општествениот активизам. Нашите гимназијалци се лидери, креативци, истражувачи. Нашите гимназијалци се носители на иднината. Вечерва ќе имаме можност да го доживееме духот на 14 март 1942 година преку театарската претстава „Штрајкот на велешките гимназијалци“. Преку нивните зборови и емоции ќе се потсетиме дека младите секогаш биле и ќе бидат силата што носи промени. Голема благодарност до сите што сте тука вечерва, до нашите ученици, наставници и поддржувачи кои вложуваат во ова училиште и неговата мисија. Со гордост и почит. Да живее духот на велешките гимназијалци. Да живее гимназија „Кочо Рацин“ Велес.